Ден по изборот на новиот извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, се уште нема одговор на прашањето зошто Игор Јанушев реши да ја каже збогом на функцијата генерален секретар на партијата. Јанушев молчи, одбива да крене на телефон, а не враќа ниту на СМС пораките кои ги испрати Канал 5 за да ја образложи оставката. Но затоа доцна синоќа на Фейсбук го променил портфолиото и објавил дека повеќе не е генерален секретар на опозицијската партија, без повеќе да објасни за оставката. Многу детали не се дознаа ниту од синокешното обраќање на Мицкоски пред партиското седиште. Единствено посочи дека Јанушев се повлекол од лични причини и му се заблагодари за неговата работа. На прашање кој ќе го пополни местото, Мицкоски остана воздржан. Во периодот кој што следи, ќе бидат извршени консултации со повеќе можни потенцијални кандидати за позицијата генерален секретар и многу скоро денеска таа позиција ќе биде исто така пополнета. А за името не би можел сега да кажам, бидејќи навистина не го знам. Извршниот комитет претрпи поголеми измени. Во ова тело повеќе ги нема актерот Тони Михајловски, пратеничката Ане Лашковска, дополнителниот заменик министер за земјоделство, техничката влада Цветан Трипуновски. Во комитетот влегоа пратеничката Рашела Мизрахи, заменичката во финансиот, техничката влада Гордана Димитриеска Кочовска, Стефан Андоновски, кој беше досегашен советник на Мицкоски, а најголемо внимание предизвика името на инфектологот Вело Марковски, за кој Мицкоски смета дека ќе биде од голема помош во областа на здравствените политики. Инаку Мицкоски предложил да се одржи вонреден конгрес на кој тој не би бил кандидат за лидер на партијата, но како што тој кажа, членовите на комитетот го отфрлиле овој предлог.